Ајде, здраво и живо, браќа и сестри, диварска фамилија. Пред малку во спонтан разговор со мојот стар драг колега, ортак, комшија, кој во младоста ја трасиравме и експериментиравме, истражувавме и осознававме, испитувавме Републиката наша голема, да овој ден решивме малце ќе паузираме, лабаво ќе идеме да се рекреираме кај на вујче местото, а тоа е на састав Треска Вардар во Ѓорче. У сенките ќе му се паркираме на полупец, на чаура, кркушки ќе бркаме и нема да му се секираме, да му се замараме, туку ќе уживаме и така на тој начин ќе си фаќаме. Беше ова лето, негде 2007. И стигаме таму 5:30, негде 6. Поставуваме на чатал прачките, се уготвуваме, муабети, шала, смеа, одминуваат саат, два, три веќе, почнуваат живците да не фаќаат, да не активираат, да не комплицираат, да не стресираат. Кркушкава ни трага, ни глас, не пипа. Му викам: „Брат, имам муабет еден“, викам, „од прва рука.“ „Што викаш ти?“ му викам, имаме време, ден, година е сред лето, 8 сабајле сме, за 2,5 до 3 сати со пеглицава твоја, 4 еве нека бидат, викам, до 12 сме на Деварско. На сам ти састав, викам, со Радика, косовраст, имам добитна информација, бојникот јаде како луд, ненаситен, секоја рака, викам, фрли, вади, акција, викам, уживанција. Па до 7, викам, 8 е бел ден, викам, имаме цела работна смена да се изнафаќаме, викам, ајр да видиме на макава што ќе ја патуваме, лутаме. Вика: „Да“, вика, „имаш муабет“, му викам. „Прва рука“, викам, „со гаранција, вчера беа луѓе, се вратија, не можеа да се донесат назад. Пуни гепеци, скобаљи, све сурковци, едри големи.“ „Ајде“, вика, „пакувај се, у пегла, укарцувај се и идеме на Дебарско.“ Црвите спремни, аутото шиба, ја и братот идеме на Дебарско да ловиме риба. Го напуштаме саставот, најпознатиот, најубавиот Треска Вардар, Скопско урбаниот, и жглабаде за неколку часа, клај, клај, цапере, цупере, со пегличе до оп, ете не нас на Дебарско за трен, за час. Отвараме прачките, полни елан, ентузијазам. Викаме: „Тоа е тоа, стигнавме. Сеа ќе ги скршиме кејфот, ќе го тераме, мераците ќе ги правиме, ќе ги макнеме.“ Забачувај, кочи, пуштај, у брзо, у длабоко, у споро, крми, треви збирај, пливај, хаос, све. Ништо, тамбура. 2 сати, плашка не фативме. Му викам: „Брат, накај 2 сата“, викам. „А што викаш ти?“, викам. „Кај да сме“, викам, „за едно 2 сати, 2,5 со пеглица, еве дека сме спори, 2,5, макс 3, значи, до кај 3 сат, негде 4, 5, ние сме ти на састав Беличка со треска, Македонски Брод, над улив Козјак“, викам. „Таму со гаранција“, викам, „знаеш, идеме секоја година, ги рушиме. Можда требаше и од прва“, викам, „натаму да тераме, ама божем, дугачок патот ни се виде, ама ќе ја правиме тродупло“, викам, „работава, али више кога до Дебар стигавме, грев е“, викам, „за овој мерак да не се пуштиме и до Беличка.“ „Ајде“, вика, „брат.“ А ова ортак прав. не одбива иницијација за акција. Се пакуваме, се у кола ген укрцуеме, стартуеме, пуна гас, клај, клај, ете не на састав нас. Забачуеме, возиме, тркаламе, швркаме, се драпаме. Муда од лабуда, тамбура. И нема више сега друга опција. У рибарница. Уште тогаш не беше ни у план патот јасен да се пробива. Ајде, батка, почна да грми, да сева, не време да се спрема, да се стемнуе, да го фаќаме, му викам, ние орото, цапе-цупе, не чека едно, можда 5 сати, без брисачи, по невреме, патешествие. Важно, викам, црнецот на мост ќе го избегнеме, викам, сигурно отишол под стреа у кооперација пиво да пие, викам, дај дуре кијамет да бегаме, пошто резул се сторивме. 1000 километри изброивме, една плашка, викам, не уловивме. Тргаме да возиме преку, нели, сеа Кичево, Гостивар, Тетово, абе, цел свет. Магелан. Пат околу планета рамна земја, тепсија, ја тркаламе, ништо не гледаме. Брисачите не работат, што да правиме? Одлука братска, делба, 5 минути он глава вади, жртвуе, промаја, циркус Медрано ситуација, ќе гледа од прозор и ќе вози, 5 минути он ќе се враќа у стреа, ја ќе ја вадам од сувозачко, ќе координирам, ќе диригирам, патот ќе му отсликуем на кај да ја терам. И така, цапе, цупе, цапе, цупе. Сакам да ви кажам, колкав е меракот, ентузијазмот, желбата, љубовта, а пред све кога имаш верен ортак, едноумие, кога има слога, тука е и Бога, тука е и све наклонето на наша страна, дури и кога риба нема, не му наоѓаме на денот мана, што ќе раскажувавме денеска да не беше оваа ваква авантура, една белосветска, со која го поздравувам братот. Не сме биле, па можда деценија, на риба заедно и му отварам покана со оваа видео објава да ја воцираме нашата рибарска традиција и да се фатиме за стаповите у акција, да направиме некоја повторна авантура, атракција, па до следно видување, довидување, поздравување и бистро пожелување. Чао, чао.